Со благослов за успех и беричет, пресечен леб, осветена пченица. Унијата на жени на Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ од Тетово и оваа година организираше посна трпеза по повод Божичните пости. Унијата на жени на ВМРО-ДПМНЕ, како составен дел на партијата ВМРО-ДПМНЕ, партија која што е ова десничарска партија, демохристијанска партија, еве во, значи, партија која што е верна на традицијата, ги почитува обичаите, организира посна трпеза, тоа го започнавме од минатата година и сметаме да ни остане како традиционално. Секоја година, значи, за време на божичните празници, организираме посна трпеза и сите, оваа посна трпеза се состои од посни рецепти кои што се припремени од страна на членките на Унијата на жени и би сакала да изразим голема благодарност на секоја членка од ВМРО-ДПМНЕ која што несебично се одговара на сите потреби кои што, било тоа да се организира некоја акција или активност или настан, они секогаш несебично, значи, пожртвовано учествуваат, мада се работи тука за жени, жената знаеме дека е столбот на семејството, покрај жената е и мајка и домаќинка, значи сепак одвои на време и доаѓа тука, значи, да одговори на сите потреби што ги бара партијата, односно на сите активности и акции. Оваа манифестација жените на ВМРО-ДПМНЕ ја започнаа минатата година. Најавуваат, ќе стане традиционална.